večera ćem gostit Željko, a svega naško domaći Žarko Dimitrijanski. Samardžić. Така е, Желјко Самардžić е тука. Поздрав до сите што не гледате, поздрав до вас тука. Благодарам што дојдовте, посебно до гостите од Јахја Кемал. Редовни гости. Тоа ми се допаѓа. Нашиот умилен припадник на диаспората, лицето НГ. Знаете зашто ке зборувам. Беше видено во шопинг центар во Будимпешта. Да, слика, ете го. Значи го гледате, си оди безгрижно. После мал краток сладок шопинг и гледаме дека бил на шопинг по ова мало торбиче жолто тука, но наградното прашање е што има во торбичката на Грујо. Ако следиме вести внимателно, знаеме дека тужбата против Заев сигурно не е таму. Не е таму. Ја повлекол. Значи што е реалноста вака? Грујевски се шета во Будимпешта на слобода. МВР нема појма како избегал. Грујевски ја повлекува тужбата против Заев. Се прашувам дали сето ова е случајно. Васко Ефтов? Значи, само будала човек може да помисли дека тоа е случајно. Хала, господин Ефтов. Директорката на Комуналец неготино закачила сообщение со кој забранува на вработените да доаѓаат пијани на работа. При што најголемиот пијаница дошол кај неа во канцеларија, паднал на колена и се расплака и велики: «Не можам без алкохол!» Директорката сепак не попуштила, станала на својот став и му одговорила: «Вежбај, пиза ти матро!» Така е! Славијето може да започне, Визер доби субвенции. Уште на 8 нови места ќе може да мечтаеме, да одиме, да си гледаме летови, сместувања и на крај нигде да не заминеме. Топ, бе, бе. Топ. Топ. Зошто топ? Пак сакам да си одам за Милано, бе. Да? Па да, а зашто да не? Кога беше ти у Милано, не се сеќам? Не, не, не дека сум била, ама пак сакам да одам за Милано. Пак сакам да одиш у Милано, окей. Пак сакам да одам. Окей. Некој друг што сака, тој е Владко Ѓорчев. Тој сака да стане татко на државата, знаете. Официјално обзнани дека има амбиција да стане татко на државата. Бога ми, ако направи уште некое дете, ете ти на пола држава татко, Владко Ѓорчев. Ова е вистина, значи изјави Владко дека ја знае секоја улица, село и град. Чувте за тоа, дека каже, ја знам секоја улица, секоја село, секој град. Блазеси му, и да не му успе ова со кандидатура, барем ке си биде таксист. Докаде одите? Министерката за одбрана, Радмила Шекеринска, изјави дека Министерството ќе набави нови чизми за арама. Типична жена, купила чизми, мора на сите да им каже. Си купив чизмички? Свија чизмички, да? Конечно е направен попис во Македонија, луѓе. Да, озбилно, не знаеш? Ставен е крај. Крај на спекулациите, затнати се злите муцки, што велат има местенки, се кријат работи, не смеело да се дознае вистината, да сме виделе што велеле бројките. Да, да видиме за пописот. А, дрва и грмушки сме попишале, извините. Не, добро, се извинувам, се извинувам. Се извинувам. Ти си хуман човек. Мешески. Так. Да, но не си единствен. Хуманитарни акции има и низ општините. Например, градоначалникот на Радовиш подари компјутер на полицијата. Вау. Да. И имаме снимка во живо од полицијата. Да ја пуштиме да видиме што се случува во Радовиш. Еве го компјутерот. Очигледно луѓето работат. Оке. И идат. Зошто се нервира? Е, губија. Ио. Абе, нов е компјутерот, зошто вака? Кај оди човеко? Абе. Нов компјутер, бе.
Ве молам да изгасете ја снимката веќе, да не гледаме. Вака држава не бива. Изгасете, ве молам. Следна донација после 16 години. Нормално. Тој тој пак ќе дава град. Бате ли тоа? Неодамна се одржаа студентските награди за најдобри бизнисмени во државата. Студентите за најдобар бизнисмен го прогласија Сашо Мјалков. Да. Ги праша и зошто во образложението од студентите се вели овој човек одличен пример за напорна работа и не откажување од своите соништа. И покрај тоа што доби отказ, му го зедоа пасошот, пробува да го стават во затвор. Човекот не се откаже и продолжи да работи, па еве неодамна дури доби тендер од 113.000 евра. Пример браво. За сите млади. Браво, браво, браво. Гледате ли млади луѓе? Ако се работи, се е можно. Гледаме турски серии? Гледаме. Да. Но има нешто ново, нова серија. И баш ме интересира. Нова серија на Канал 5 наскоро започнува, екстремно интересна, топло ја препорачуваме. Акција е, значи има доста брканици по улица, семејно насилство има, неверство има, нормално, нели, како сите серии, љубовна драма, нели? Така што, ајде, да не дожиме многу. Ова е трейлерот за новата серија Срцето крвари и од тап нож. Канал Де Синко презента. Некои го мразеа. Други исто го мразеа. Но шамарите не го спречија на патот. Кон нови шамари. Беше непокорен. Се додека не се појави таа, она му каде што ВМРО застана. Една жена и еден тап нож за леп, ќе го мачкали на лебот. Дознете во Срцето крвари и од тап нож. Премиера следниот четвртак. Да, веќе сите знаете дека Саши и сопругата меѓусебно се пријавиле во полиција. Само што не знаете дека Саше прв пријавил, да се знае кој е маш. Така е. Хајде. Така. Огромната реакција која ја предизвика она целото со Карлеуша и голите слики, па бемка имам, немам. Е, сето тоа не натера да помислиме, шо ако не дај Боже излезат фотки од некои наши познати личности? Па не знаеш. И ми се јавивме, ги прашавме, како ќе реагираш ако некој ти го хакне телефонот и објави голи фотки од тебе? Го прашавме Саше политико, тој ни рече, неам голи фотки, само фотки кај шо ме тепа. Ханческа Милеска одговори, веома врло ќе се разлутам. Никола Груевски одговори, ќе кажам, тоа е сечено лепено монтирано. Весна Бейби одговори, протекле голи фотки, мене колата низ Вардар ми протече, па никому ништо. Како ке реагирате ако ви хакна телефон и објават голи фотки? Роберт Алагьозовски одговори, ке кажам, не се ова голи фотки, ова е арт. Димитар Апасиев, го знаете. Димитар Апасиев рече, ќе кажам, ете гледате сами, ради оваа хоштаплерска влада, сите сме голи и боси. Христијан Мицкоски, ќе кажам, околу голите фотографии, јасно го кажавме нашиот став, дека ќе го кажеме нашиот став, прво ќе треба да се состанат органите на партијата. Така да се. Александар Маленко ни одговори, ви кажав еднаш, Маленко ми е само презимето. Јанко Бачев рече дека ќе каже да ги казни Господ до седмо колено сите кои ги објавија фотки. Адам и Ева, ја не знам како стигнавме до нив, но тие рекоа, ќе кажеме време е да свртиме друг лист. Маријана Стануековска одговори, уф, добро, ја помислив протекле фотки кај што сум облечена. Не, добро. И Сергеј го имаме. Сергеј одговори, леле, драги гледачи, ми оди да се фатам вака за косичката и дан, дан! И за крај,
на прашањето што ќе кажете ако ви хакнат телефон и објават голи фотографии од вас, Златко Калински одговори дека ќе каже вистинска шума од нозе. Гол! Желјко Самарзиќ и вечерва во еден на еден, дам ви господа. Која кесичка чај е произведена следејќи ја традицијата и е зачинета со единствена грижа и љубов за вас. Good Nature, најдоброто чајникот на природата. Алкалоид, Скопје. Потопло, поевтино, поквалитетно. Eco Life Pellet за вас. Погледни поинако. Не сум само празна кутија. Утре може да се вратам во нова форма. Амбалажата што има минато, може да има идина. Ослободете се од хартијата и од композитот во новите сини контейнери во вашиот град. Заедно за почиста животна средина. Селектирај иднина. Пакомак. За уживање. Една поинаква планина во едно поинакво светло. Проверете во нашиот ски календар на skimavrovo.com. Лето помини си фараонски во Египет со Савана. All inclusive сместување во хотел со 4 звезди и авиокарта по цени од 329 евра. Уплатите се веќе започнати. Не чекај, пакувај се за лето 2019 со Савана. Што се друго изгледа помало. Стоби Флипс Магнус, голем флипс со збогатен вкус од 30% кикерики. Витаминка. Прочитај повеќе. Во месецот на виното и љубовта, миленикот на сите генерации, единствениот Желјко Самарџич. 16 февруари, Випарена Борис Трајковски. Билети преку купи карти за се, Пола Југотон, Цветјара Розеверо 2. Со потекло од чистите и зелени планински долини, направени по стари, традиционални рецепти. На современ начин и модерни технологии. До совршен вкус. 100% млечни производи.
100% Maleševski proizvodi. Купувајте Малешевски производи. Со секој изгрејан сонце се раѓа нов ден, а денот... Денот е најубав кога почнува дома. Онаму каде што си сигурен, безбеден, среќен. Затоа сме тука. Golden Art. Дом, не само стан. Израснати по топлото македонско сонце и одгледани со неверојатна љубов и внимание. Највкусните македонски вишни, преточени во прекрасен вишна нектар за секојдневно уживање. Нов Viva Premium вишна нектар, без конзерванси и без адитиви. Природно си е природно. Секоја кесичка чај е произведена следејќи ја традицијата и е зачинета со единствена грижа и љубов за вас. Good Nature – најдобрето чајникот на природата. Алкалоид, Скопје. А, не ја видов тука сте биле. Имам нов збор за денеска. Фенви. Фенви значи носталгија, ама не обична, него носталгија, носталгија за место каде што не си бил, значи како да сакаш да не си во местото каде што си во моментот. Нешто како јас во моментов. Мамо, тате, ова жаре, дечко ми. Фенви. Фенви. Сакам да кажам без разлика на кој јазик е, некои нешта сите исто ги чувствуваме, некои нешта сите исто ги сакаме. Како на пример добра шолја чај. Спасувај Good Nature. Спасувај брату. Good Nature планински чај е нешто што мора да го имате дома при настинки и грип. Земете си планински чај со исклучително пријатен мирис и вкус, ќе ви помогне и те како наближува 8 март. Мешански, што треба да правиме 8 март? Што треба да направиме? Посетете си ја страната savana.mk, Facebook или Instagram, така. И видите ги најновите понуди, така што е. Ги нуди Savana за 8 март. Savana.mk, дами и господа. А дали знаевте дека вишната е богата со фолна киселина, витамини, минерали и хранливи влакна? Значи, Viva Вишна премиум нектар. Одличен сојузник на вашиот имунитет во овие студени зимски денови. Viva Вишна премиум нектар. А сега можеме да одиме со нашиот добар пријател. Трет пат е тука во еден неден. Трет пат има концерт во Борис Трајковски. Тука е господинот Желјко Самарџич! А каде е Желјко? Дали е ова Желјко? Свеча, свеча. Да, купи нешто за Желјко. Опа! Опа! Како се чувствуваш? Трети пат, трета среќа. Да. Па и предходните два супер си поминовме, да ти кажа. Да, речи концерт у Дворанич Борис Трајковски. Борис Трајковски. Трети пат кој тебе само. И ноќа снимамо до 3 сата. Да, три, тоа ви кажа? Сте рекли кучи? До 3 сата са бајле снимаме. Мораме! Мораме! Они се ми се намрштили. Да, не им е, не им е се едно. Не су навикли до каст. Ако не, добро. За брадава, за имиджов, да речам, сите сигурно те прашуваат. Си имаш некој одговор? Има највише они кои ма се не свиѓа. Озбилно. Ја, уште. Сега, кога сам пролазил цареник, еден каже, Желјко, све во реду. Скидај, бре, та брада, шта ќе ти? Зошто, бе? Не знам, па не свиѓа се човеку. Не свиѓа, ни мене се не свиѓа понекад. Кад сам мамуран, добро, ненаспаван. Зашто, тога си бушав? Па, оно, једноставно не волим себе погледат на огледало. И добро. Посебно сад во некој сам фази, оно, елегантно сам попуњен, а већ за пар дана крећем да обарам рекорде. Значи, план ми е до 16-го, кад је концерт у Дворани Борис Трајковски, да смршам 10 килограма и мислим да ће ми пођ за руку. И чеке малце, а кој ти је планов? Што ќе правиш? Па липосукцијска диета, ја тоа веќе. А тоа ќе се цепаш? Да. Ово ми е трети пут и полази ми за руком, заиста. Да? Ишкрено. И што си правиш? Си симињаш, си качуваш? Си па ја би веќе сам мислил да почнем данас, знаеш. Аха. Али не би, мора би свако 15 минути своја емисија да идем у ВЦ да тражам. Такво е? Па тоа е тако. Не постои други начин да одбациш тај вишак из себе. Абе добро, ама секојаш си пазел на изглед, зашто така збориш? Па и добро изгледаш и сега. Да, само што сам елегантно. Шо му пали на човеков? Се прави како кузне, колко види. Супер се. И како се ставија.
Malo me jedino zezna godina proizvodnja, ali ostalo je dobro. Dobro se, što da praviš, to je to. Ima polno ovakvi zezanci kako... Ajde vidim je ta zezancija, to su Željko. Nekada u svakom drugom gradu sa imao po jedan kesi. Vakvi dobivaš vakvi šan, da. Ja? Da, da. Ako odiš u KFC, ne ti da bespari, ne se luje. Ne, pa gdje god odem po svetu, svaki grad ima taj KFC. Normalno. I ja stanem samo da se uslika. Da, kegaš moje. Da. Ja sam tu. Ne volim baš nešto piletinu, znaš. Kad sam bio mali, pa ono, kod babe, skoro svako jutro mi je klala po jedno pile. Po jedno pilence. Pa me više, počeo sam da kokodače. Da. Da sadilo. A ti od tamo ubav glas imaš, znači, od baba ti od pileta. Del... od srpskih medijumi, na šala, ne za ovan ili tugu za drugo, te vikaat pola čovjek, pola 8. mart. Da, i to sam imao, i taj naziv kao pola čovjek, pola 8. mart. Zašto je to, da praviš koncerti za 8. mart, se kojaš? Pa, znaš kako, ja sam jedno vreme krenuo žestoko po tom pitanju i svake godine sam radio 8. mart, 8. mart. I sad, jedne godine nema zbog sportskog događaja ovog, druge godine zbog onog. I ja sam jednostavno odustao, više me nerviralo. Zašto bi ljudi mislili da ja pevam samo za 8. mart? I toliko. I tako da sam ono... Ja i ove godine pevam za 8. mart, tako, ali pevam si... recimo u Prijedoru, mislim. Dobro, dobro. Znači to nije nešto Belgrad druga, ili što ide. Druga destinacija. Tako da ne samo što pevam 8. pevam i 2. mart, i 7. mart, i 8. mart, i ne znam. Dobro, kaj nas i na 16. Znači, kaj nas i na 16. februari. Pa da, dan vina, dan ljubavi. VIP Arena, Boris Trajkovski, dva dena posle ljubavte i vino, to deno, da reče mene. Da. Tako, šo, da reče me, bi im poračal ovaka na luѓево, кои што ти се редовни слушатели, а што би им поračал на некој што никогаш не бил на концерт на Желјко? Па не знам, они кои су неверне томе, има људи којима се то не допада, али ја никад нисам судио, такође сам ја, рецимо, волио, da odem na koncerte ljude koje nisam baš nešto. I onda su me opili svojom muzikom, svojom kvalitetom. Tako da treba otići, poslušati ako ti se ne dopada, naravno. Nećeš više nikad. Tako si. A ako ti se dopade, onda se inficiraš time i to je okej. Dobro, koji ne bil, evo, neka si znaje 16. februari, koji što bil, neka si go zaokruži datum od 16. februari, Željko je vo VIP Arena, Boris Trajkovski. Sipel, aplauz, da, sipel segve. Ни светот си бил буквално на сите страни. Имаше една интересна анекдота, сакам да им ја кажеме, за една турнеја низ Русија, каде што космонаутите застанали. А да, па ја сам овај, још у време док нико за мене ни знао, ишао сам са Неоплантима, тој е еден јако добар бенд кој е пратио Ђорђе Балашовиќа. Е, са њима сам ишао, они се у Русији звали као ABC група. И Ангело Влатковић је био човек кој је био диригент. On se samo nakloni i skloni se, a mi nastavimo da sviramo. To je vreme onog, ako se sjećaš albuma How Deep Is Your Love od Bee Gees-a. Oni su pevali to sve. Znači, to je tako dobro zvučalo, obožavao sam ih. Čak se dešavalo nekada, recimo, u nekom domu armije gdje sviramo, ona vojna lica su ustajala iz prvog reda i hteli su da odu, da nisu tu. Zašto na engleskom? Da, How Deep Is Your Love. To je to vreme. To je to vreme. Ne sme američki mnogo. E, nama kažu, sutra idete kao u jedno mesto pored Moskve, zove se Zvezdani Gorod. Tako se ikada mesto tu? Tako je. I tu žive kosmonauti. I kao ja pođem, ja sam tad bio najmlađi, imao sam 22 godine tamo. Znači, to je tamo vseljenska programa na Rusiji se razvija. Oni sad meni kao mladom čovjeku objašnjavaju kako tu žive kosmonauti, kako je bila jedna ekipa koji su provali prvi put, provali pola godine u Vasioni, sišli su pre nekoliko dana i kao sviramo koncert u njihovu naš čast. Tak. I sad mene što je najviše zanadilo, jedan od tih ljudi koji su bili pola godine u Vasioni priđe meni, izvinite, pa žalost, to vaš mozno fotošku. Zamolim da se slika sa mnom. Svi muče mi daj da se slikaš ti sa mnom. Da, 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 da. Tako da to su bili divni momenti. A inače sam obišao od Čopa, to je tu na granici, Užgorod, Rovno, Ternopolj, Vinjice, Harkov, Belgorod, Kursk, Orel, Tula, Moskva, Viljnus, Kaunas, Baku, Jerevan, Odesa, Riga, Tallinn. Sve, do Sibira sam bio, svugde sam pevao. Imao sam do sad jedno četiri vrlo uspješne turneje. A niko za mene ovdje nije znao, a snimio sam negdje oko 3 miliona plastinke. Oni kažu, to su ploče, ne? I pevao sam sve živo. Nego ja čez niko! A čega od cijela Rusija? Znači, od cijela Rusija. To je ogromni Sovjetski savez. Da, to je i pogoljeno od Rusije, točno.
Кој е најуникатно место кај што си бил? Па не знам, мене оно што ми се допало тоа е Јаснаја Полјана, тамо каде е сахранен Лав Толстој, тоа е предивно, тоа е у брезама, тоа е онако доимило ми се. Иначе тамо има предивних цркава, гледал сам доста прелепих икона. А луѓето какви се? Па мислам, знаеш, велоцитаде дека романтичен народ, знаеш, мене су речимо вукли они нивови јелени, балалајке ми свирале, водка у руци. Лепота. Маладој. Човек шта може друго него да ужива у животу. Доживео сам гори оне поларне ноќи. Тоа е заиста бајковит. До минус колку води? Лепо, да. А ладно колку е? Иде до минус 30? Најхладније где е било, тоа е било Казањ на Волги, еден град, минус 46. Боже. Да. Тоа е. Тако ми е било речемо и у Канади, у Едмонтону, де е јако хладно и ту исто температуру сам доживео. Ал то не е тако хладно као речемо у Мостару кад удари бура. Диме? Па она те носи, то, не може да реш која е то зима. Мустарска бура е најгора на свету. Така? Ајде, добро. Значи да си знае. Дони вјетре мало са неретве, знаеш? Е, точно. Кога сме кога за Сарајево, да речеме конкретно, Валтер брани Сарајево, го направи Бата Живојновиќ популарен многу во кино. Но, да. Ти исто така те знаат во кино, луѓе не го знаат. Па бил сам негде интересантен као неки човек кој е дошао со некој другог простора и десила му се кариера. Е, како стигна тоа? Кој те представи пред кинезите? Не знам, едноставно еден дан су дошли кој Берберина мог, добро, што ме радио. И у тренутку док е он мене то сраѓивао, он е њима објаснио ко сам ја. Ајде. И онда су они оп, дошло е нив 12, ти не можеш да вериш у мој студио. Опреме, камере. Ми смо снимали 4 дана по Београду, по околини свугде. Значи, кинеска национална телевизија сними документарец тако за е. Тебе, за да се прикаже ово кино. Тако е. И јас сум им ту певал с гитару и имао сам причу која се нима допада, која има, речимо, happy end. Добро. И тоа е, у ствари, суштина мог живота, где сам дошао са три черке и са женом у милионски град из једног малог града, као што е Мостар. Така е. И десило ми се оно што о чему се могу да сањам, да те много људи преко ноќи заволи, да едноставно имам ошќе да сам ја у тај мој Београд донио некакав фин мирис мостарског бехара, неку добру чуд Мостара, да сам се трудио да се прилагодим, што е нормално, а не да се Београд прилагоджава мене. Заиста сам поштиво и дан данас поштујем све људе кои су тамо рођени и имам диван однос према њима и увек се склањам. Нисам онај који хоће да је први, да је напред, да изволте, кога од хоће. Си оставаш да си течат работите по природа некако. Тако е, како иде, нека иде. Да, да, да. Добро, тоа е и убава филозофија генерално да имаш. Том Джонс ти има дојдено на концерт. Јесте. Во Белград или не? Сад ќе ти речи. Том Джонс је правио концерт у Белграду, а пошто у Белградској арени когод имао концерт, остави по један постер после свакој концерт потписан. И ја у ходнику тог хола имам пет, јас имам пет концерта. И он едноставно питал, who is this man? Is he living here? Да, они су му рекли, тој е човек кој е популаран овде, и он каже, волио би го познат. А јас сам на мору био. А пази, Том Джонс је певач моје младости. Јас сам залуджен био са Дилајлом, Грин Грасом Хом, свим његовим великим песмама. И кад је мене Сале мој јавио, као Том Джонс има желју да ту познам, сам одмао авионску карту, Тиват, Београд, долетио и тај сустрет је био неверојатан. Тоа смо забележили фотографијама и неким видеом. Прекрасно. Кажи ништо малце вака. Мислам, генерално викаат дека сите големи луѓе се многу, многу, многу приземјени. Па јесте, знаеш како тој има протокол. И едноставно, они то тако раде. Не он човек недодирлив, али негде се води рачуна и у његовим годинама да не претерају људи. Знаеш како, људи се изгубе кад виде едну таку величину каква е он. Он е иза себе оставио заиста тако дивних песама, још увек пева. И то пева као младић, да не вериш. А кога беше ова? Пред колку време? Мислам да е тоа било пред 3 години. Па тазе, скоро било. Да. Одлично, кул. А друга некоја таква сцена е со Тото Кутуњо. Да, Тото Кутуњо. Ама таму дури си имал и муавети за соработка, ако не се лажам. Да, сасвим случајно дошли до тога. Дакле, бас гитариста, кој е продуцент Стив Ајву, је човек кој е такође изузетан тонац. Он је миксао мој последњи
album koji se zove Mila, pošto je taj album miksan u Americi i postprodukcija je rađena u Americi. Znači, samo gdje prakaš materijali, ja sam jednom slučaja došao do tih ljudi, a on je kao klinac došao iz Italije u Ameriku. I meni kaže, slušaj, rekao sam Toto Kotunju, pošto je u vezi sa njim, kome radim, oduševio se. Ako budem imali neku dobru pesmu, super bi bilo da napravimo i neki duet. Tako da je to još uvijek ono... Bilo bi mi drago. Ja volim italijansku muziku. Negdje sam rastao na njoj, pošto kad sam muzički sazrevao, to je negdje bilo 60-ih godina, italijanski pevači su bili u Zadru popularni, bar u Zadru. A ja sam živio tada u Zadru, jer moj pokojni otac oficir bio je na službi u Zadru. I tad sam zavolio Ritu Pavan, Gianni Amorandija, Gianni Nazara, sve te veličine italijanske muzike. Iskreno, nije znao ovije trojice, znaš. Ma nema veze, kako da mi kaže, Giacomo Puccini, sam Veteni. Da, da, tako bi ja mogu sa Maurizio Fellini. Ja bi s tobom mogu sad pričati italijanski dva sata. Samo ti govorim pesme. Sai che quel palo perché tu sei un passione tutto quello che fai è giusto per me. Ah, mamma mia. O tu sei uno. Sempre dritto Corleone Vitto. Corleone. Ми ги спомна сопругата, ја спомна. Ти имаш многу жени во твојот живот. Да. Значи, може не ти е случајно 8. март, па 14. февруари. Да, кад кренем од мајке покојне, па сестра една, сестра друга. Така. Сопруга една черка, друга черка, трета черка. Само жене, само жене. Бабата со пилешкото. Па да, баба, која ми е топла јаја испод коке доносила да попија. И... Што, знаеш, има и предности и мани. Од една страна сигурно многу те мазеле, многу те чувале. Така, па јас био сам блажен меѓу женама и негде сам се трудио да увек будем на женској страни, искрено ти кажам. Така? И такав сам остал до дан данас. Не волим насилје било какве врсте. Не волим неправду. У женама сам доста пута имао друга, искрено као да е неки мушкарац у питању. Имам изузетно добре односе со свим својим колегиницама, рецимо. Сад сам ево био, певао сам Светославски бал у Бечу. Дивно сам се дружио са Тијаном, са Гоцом Лазаревим, са мојим драгим колегиницама које су у мом друштву увек насмејане. Ја се трудим да буде тако. Браво, ве, джентлмени што си, еј! Прав джентлмен! Джонтисмен! Да! Со сопругата си уште од матура? Од кога сте знаеш? Така нешто? Многу јас се певао маторску вече. Има една фотографија каде ја певам, она е окренута пра мене. Јас се имам на себе некој црвено сатено дело кое сам носио кога сам певао Титу. Пошто сам певао Титу еден пут. Му пееше баш на Титу? У тоа модело, да. Ај, шубаво дело. Да. Како? Тоа е тако било. Види, добро, да. Пита ме Тито. Од кај ти ја дело? Каже мене, а то дело? А ја да му се додворим. Па реко, друже, пресинче, комунистичка боја. Каже он, а душа? Па реко, душа више од тога шта ќе. Е, ту сам ај, ја моје певао на матури. И ја сам реко, ел ти идеш својој кући или идеш мојој кући? Она се одлучила да иде са мном. Није родителјима било баш драго. Наш певачи, футбалери, то је било... Чекај, од една вечер ја готово, туга ја освоји? Ми смо се забављали неких пола године. А, добро. Али од нејаджаво шалу. Знаеш? Добро, добро. Ја страх ме да ја не изгубим. И викаш, бирај, доаѓај кај мене и рекај твојта. Немој да ме мучиш више. Аха. И она је пошла са мном и како тада, ево, 40 година. Ту је. Да, браво, тоа је... Посебно во е страна, посебно јавен живот, јавна сцена. Ово е чудо, стварно. Која е, знам дека се глупо е тајната, нема тајна, ама кој за некој најважни работи? Еве, ми спомна да ти биде најдобар другар. Тоа го спомна преска. Значи, тоа е сигурно многу важно. Тоа е многу важно. Најважнија е да никад не признаш. Што? Никакву грешку. Ништо? Ништа! Ако е птен си... Нико не воли да чуе оно што може да га заболи. Ја тебе драго да ти некој каже... Веди, ово види оно. Плачам уште од сега. Да, да, тоа ти прича. Мораш бити отворен, требаш едноставно да будеш мушкарас, да природа е мушкарца одредила да буде тај кој ќе све створити у кући, да ништа не фали, да недостае. Јас сам се тоа природном силом носио да будем прави мушкарац, да моја деца не буду никад гладна, жедна, да им ништа не фали, да буду обучени. И во најтешките моменти. А си ги имал. Тако е. А си ги имал. Ето. Тако да е тоа. Најважно.
ти доаѓаат вака помлади колеги за љубовни совети да, знаеш, да, ти си човек кој така, не, баш джентлмен си. Да. И баш имам искуство како треба. А и како не треба. Преби кај тебе да дојдам да те прашам од куку, например, Мешевски. Не би одел кај Мешевски да го прашам. Знаеш, ама ти доаѓаат вака помлади колеги? Па дојде, наравно. Наравно и, кажеш, вака, и, до, и, вака. И доста им саветујам. Знаеш, ностоп ја причам свим тим млажим колегама, але ето, ти новинари из жуте штампе им не дозволјавају да направе магију. Јер овај посао је магија. Добро. Кад ти створиш магију, онда ту магију мораш да чуваш. Mm-hmm. Ако ти неко ту магију сруши, не постоиш као неко име, као неко, разумеш? А они њих, значи, ја и слушам, певају, знаш шта, па то је лепота како певају дивно. Погледаш му један интервју и одмах знаш да ли ће икад магију направити у животу. Mm-hmm. Јер је то јако битно. Циљ сваког певача је да своја осећања, тачније сваку реч коју отпевају, пренесу до срца онога кој их слуша. То је суштина. Мокино, ова е мокино што го зборуваш. И ова доаѓа од човек кој што многу ја сака музиката, ја тоа ќе дигам. Вака не зборува човек што апсолутно не е заљубен во музика. Браво, Женко. Браво, Женко. Тука негде треба да направиме една пауза, ама мислам дека е редно и да чуеме нешто од тебе. Инаку интересна работа, првата слика на еден на еден на Инстаграм, најпрвата слика што воопшто е направена, ја имате режија? Да ја покажете, ако имате, е ова е таа. Ова е првата слика на нашиот Инстаграм, направена пред некои си 4 години отприлика, веројатно. Може и 5 да има, не знам. Ко би рекол да е ова Деда Мраз? Да бе, стварно, види го. Ај, вратете го пак. Не, ле, не знам. По... Како, ај, да кренеме рака. Once and for all, да решиме. Кој гласа за овој Желјко? Ии, скоро никој, малко. Кој гласа за овој Желјко? Опа! Решено. Нема теорија да се бријат онда. Решено е, чуве ова. Значи, тогаш, не знам, ја свиревме, мислам дека 9000, мислам дека ја свиревме, ама ај таа да ја чуваме сега со прав бенд. Ага. Па ако сакаш, после кога свириме некоја друга, јас и ти, колку традицијата. Интересна и оригинална верзија, нели? Би направил нешто поразлично? Апсолутно. Одеше, ја. Реге, например. Спремен си за нешто такво? Ајде да видиме. Ајде, Желјко Самарџич. Nekada u svakom drugom gradu sam imao po jednu ljubav bar. Svi ti gradovi sada su u tebi, do njih me vodi tvoga oka par. A ti si nažalost drugome verna i čita samo kako se piše. Al nešto još treba da znaš, on te voli duže, ja te volim više. 9000 metara na nebu sam ja za tren kad mi osmeh daš. 9000 milja ispod mora na dnu sam ja kad me ne gleda. Nekada sve je bilo isto, samo su se žene menjale. Sad je obratno, zatim sam na čisto je, na noć promenila je sve. A ti si nažalost drugome verna i čita samo kako se piše. Al nešto još treba da znaš, on te voli duže, ja te volim više. 9000 metara na nebu sam ja za tren kad mi osmeh daš. 9000 milja ispod mora na dnu sam ja kad me ne gledaš. Sam ja za te kad mi osmeh daš. 9000 milja ispod mora na dnu sam ja kad me ne gledaš.
се уште ладно уште. Набавете си од најквалитетните пелети на пазарот Eco Life Pellet, македонски пелети од највисока А1 класа. Еко средина чувате со пелети, но чувате и со селектирање отпад. Луѓе, стакло фрлете кај стакло, пластика кај пластика, хартија кај хартија. Ќе направите огромна разлика ако селектирате отпад и ги натерате сите околу вас да го сторат истото. Инаку Индијана Джонски дома ќе ви дојдат. Значи тоа никако. Мешевски дома, како се релаксираме? Златно дапче, како Златно дапче се разбира, а мој стилисти и денеска се прекрасните девојки од Fashionel, powered by Елена Лука. Продолжуваме со Желјко. Еден на еден. Овозможено од Eco Life Pellet. За вас. Потопло, поевтино, поквалитетно. Спомнавме за татко ти беше офицер. Да. Војно лице. Знаеш, обично за нив велат дека се строги луѓе. Така ги учи професијата. Мој био строг, оно баш... Баш строг, строг? Да, не ми дао бицикло никад. Како мислиш? Јас сам као мали патио. Моји другари око зграде, сви су имали бицикло, а он ме никад не дао. Јас сам се увек питао зашто. Па као, наш Црногорац и он, код них је обичај да се пажи мушка глава. Ако ти нешто буде, не дај Боже, тако. И верој ми... Да не се повредиш? Кад ми се десла каријера, 95. Године, три бицикла имам у гаражи. Три. На старија години? Па то је све оно жал за младошќу, за детинство. Три ги купи? Три. Гледам их, чистим их редовно. Не ги возиш? Понекад возим. Але зезар, али стварно, ово ти морам испричати, кад му је нестао, неку му је укрој из подрума бицикл, његов, који ми није хтео дати да возим. Добро. Срамота је рече, али био сам најрадосниј тог дана. Ето, па нега немаш ни... Него даваш, него даваш! Ето ти сад. Тако да је мој Мичо. А био је частан човек. Заиста је био, знаш, једноставно је хтио да, не знам, од мене направи частног човека, разумиш. И то му је пошло за руку, ја сам сигурен на то. Ја никад у животу никому нисам пожелио зло, било какво, а не да сам учинио. Једноставно сам растао у тако здравој средини, у том окруженју где је било veliko veselje kad se sluša muzika sa svih prostora, dalmatinske pjesme, makedonske i Slovenije. Ja sam sve zahvaljujući roditeljima svojim naučio sve te divne pjesme da pevam, razumiješ? I to je u stvari bila, kad neko kaže lažna ljubav, kakva lažna, bre? Iskreno smo se svi volali. Najiskrenije na svijetu, kako i sad zagrlim moje stare prijatelje iz detinjstva, da li on živi u Ljubljani ili živi u Skoplju ili u Zagrebu. Ili Sadar ili hajde. А ми спомна која беше во Задар, таму ли е таа приказка кога си пошел на концерт на Арсен Дедич и не си закаснули? На тргу пет бунара. Знаш како, војно лице, каде отац он кажу 8 сати мораш бит ту и капак. Ни е то било оно, сад деца остају на журкама до 2-3 сата ночи. А концертот па кога почнал? Во 8? Концерт поче во 8, а ја очаран. Ја сам виш тада разумија те снажне текстове, те лепо. То е било неко време. Kad su, ne znam, svirali grupa 220, Crveni koralji, ja sam kao klinac tražio gitaru da učim sve te njihove pjesme i Arsen Dedić je u startu bio odmah, se znalo da je to umetnik par excellence, razumiješ? I on je mene zadržao sa tim svojim čarobnim tekstovima koje je znao... I si pominao 8, 9... I vreme prolazilo, ja dođem kući i dobijem batine. Nisam ispoštovao rok, ali kažem, ja tata Arsen, daću ja tebi Arsen. A on nema pojma ko je Arsen. Kako da mu objasnim? Tako da je, ja se sećam, ali vidi, bio je fair. Tamo negde 70. godina kad smo doselili u Mostar, podigao mi je kredit da kupim Montarbo razlas. To je prvi razlas koji imao onaj disk kao. I kompletan band. Imao sam duvaču sekciju, saksofon, trubu, i trombon i vamo ritam sekciju kompletno. Nikad nisam pitao kolika gaža, šta, kako, samo da nas ima što više i da smo svirime. Da zoveš, to je bila ljubav. I sada, ti kako roditelj si vjerojatno mnogo pomek, pretpostavljam, tako? Da. Tvojata kjerka Minja, snimi album pred koliko vremena, skoro? Minja je snimila jedan predivan album koji tamo samo možda se čuje na YouTube-u. Ja sam je molio da ide po emisijama. Ne, ona je u startu dobila manjak samopouzdanja. U startu je nešto imala... Misliš da je to Željko Samarđić, znaš, je tatko i malce? Tatko, da. Mislim da je to...
Ja sam je bodrio, hajde, evo sad je bila sa mnom na turneju u Australiji, ona je izašla, otpjevala, znaš kako je divno publika. Ja bih bio srećan da ono što ja čujem kući moje, kada ona uzme gitaru, da čuju svi, jer to je predivno, to se zove muzika, to je tako divno. Pa Bregović nije bez veze, a toliko pevača izabrao nju. Kada je bilo za izbor pesma Eurovizije, kaže mene, samo znaš, malo sam ti uzeo, sviđa mi se kako peva, znaš. Pa rekao, hajde, ali sumnjam ja da će ti to poći za rukom. I ona je kočnicu neku imala, ne znam kakvu, ali ona dan danas, recimo... Čekaj, ideja to biše da je pratat za... da nastapuje na Eurovizije? Da, bila je konkurencija nekoliko pevača, između ostalog. I Brega je uzeo nju, ona je otpevala onu pesmu Kvar igru, tako se zove. Posle je Emina Jahović snimila tu pesmu. Ali ima na YouTube i Minjina verzija koja je po meni odlična. I koja je ono... Tako da, a Marina Tucaković je uradila kompletan album, sve tekstove, jer je Minja rasla uz Marinu. Znaš, mi smo zajedno odlazili na more. I onda je ona znala koliko ona može, tako da su to divni, ljubavni tekstovi, prelepe priče. Ali da li će ona nekad smoći snage da kaže čekaj, ja to mogu, ja to znam. Ne znam, možda to više i za nekog doktora. Otkud znam to, ja više ne znam šta da, kako da je ponukam. Sad se naložila na bend i vidim sa mojim bendom peva taj neki strani repertoar. Okay. Amy Winehouse i to, ono sve to tak, ima tak. Kavere po YouTube. Na YouTube može da se vidi. Peje pred tebe? Da, ona, samo kad snima, u studiju kad je snimala, meni moj kum Miroslav Stolica kaže, reku šta je, ne voli ona da si ti tu kad snima. Reku, što pa ja sam, ne, ima, dobro, ja sam se sklonio. Ali slušaš od vrata ovak, a? Ali slušam, da. I čak su i ovi iz Amerike isto reagovali. Mi zgodilite. Сме зборувале и претходно кога си бил во емисија дека нели и за тешките моменти и за убавите моменти, ама не сме зборувале за што си бил друго низ годините освен пејач. Ние те знаеме како пејач. Да. Тоа ти е твојата професија, ама ти си работел и други работи. Па била една фирма, тоа е најјача шпедиција тад била во Југославија, Интер Европа се. Добро. Радио сам како шпедитер. Па сам онда напустио тај посао и добио сам посао у Мостару како аниматор за културно забавни живот na nivou svih hotela u Hercegovini. E, tad sam uživao. To mi je možda najlepši period u životu kad mi se pružila prilika da ja mogu da dovodim pevače koje ja volim. Aha. Tako da su svi oni meni dragi, moje kolege, tad sam recimo dovodio Olivera Dragovića, Zvonka Bogdana, Davorina Popovića, Kemala Montena na proslavu 100 godina vina u Hercegovini. Čak imam neke fotografije, uspomene zajedničke. I bilo mi interesantno pošto je Zvonko sa mnom razgovarao na tom nivou pevač, organizator. Mm-hmm. Čovjek nije znao da ja pevam. Ali pre nego što se on pojavio sa svojim, on ugleda animatora s mikrofonom. Pa ono čudo, znaš. I sad ja sa svojim bendom zaista smo lepo svirali i pevali. Jer tamo su svi bendovi, svaki je muzičar, ja to mogu s punim pravom reći, za nijedan su bolji pevač od mene. Znači, svi su pevali izuzetno dobro, uštimani, te dalmatinske pesme, starogradske, to je savršeno. Tako dobro. Savršeno su pevali. Mm. I sad Zvonko, kad smo mi završili, prilazi meni, pa čoveče, nisam ja znao da ti tako lepo pevaš. Pa ti nisi samo animator. Vidimo ti animator. Tako da mi je to bila jedna uspomena na to vreme. I sve što je vezano u ovom životu, ipak je vezano za muziku. Ipak je ta neka prva tamburica ili gitara ili očeva harmonika, tako da presudila u životu šta i kako. Ama i aktere. Pa da. Povremeno je akter, Željko, od vremena na vreme. Vo nekoliko seriji imaš epizodni ulogi. Da, to je krenulo. Dori najnovo imaše nešto vidov na prva srpska odeše. Urgentni centar li veše? Pa da, bio sam u seriji Složna braća i zvali su me Urgentni centar. A najinteresantnija priča od svih koju ne znam da sam tebi pričao, kad su me zvali Kemal Monteno i Davorin Popović, ali nisam znao da su oni. I ponudili su mi ulogu. Predstavio se režiser. Znači, iz Beograda me zovu. Imaš li mantilu, reko imam, imaš li štap, šešir, sve, oni su mene opremili. I ja sad po kući, rekao, nećemo više pevanja, sad ćemo li da glumimo, ja sam počeo malo da se hvališem, znaš. Aj, sastanak sutra ispred hotel Ruža u Mostaru, tako se zvao hotel. Dobro. Ja skockam, brate, došao, čekam. Ne. Kad ova dvojica, Davor imao neki Cadillac, neki dugi automobil,
dolaze, ja stojim čekam, Kemo otvorio prozor i kaže meni, šta je, kaže, pjevač, ti bi da glumiš. Mnogo dobro. Mnogo dobro je ovo. Sad ima dogodovštine uvijek, bili su divni. A, vakvi za Frkanci jedan kup? Da. Ti si pravil za Frkanci nekomu ili ne? Pa dešavalo se da zovemo telefonom, znaš. To je još iz onog vremena kad je postao samo telefon, pa si mogao nekako da presnimiš preko njega. Bilo je divnih priča. Bilo, recimo, zajedno smo zvali pokojnog Čobija. Aha. Zvali smo ga iz Mašestika u Sarajevu. Dobro, od hotela? I šetali smo ga po celom Beogradu. Kako? I sad ću ti objasniti kako. Zovnemo i kažemo, Jesse, evo nas ovdje, ovdje, sve smo lagali, menjali hotele, a zvali recepcionari i rekli, deci, ako dođe Čobi, da smo bili i da smo sad otišli. Samo što za vino. Da, i on je šetao po čitavom Beogradu, dok nije došao do Mažestika u Beogradu. Dobro. Pa kaže, gdje ste? Pa kaže, u Mažestiku. Pa kaže, evo mene ovdje, nema vas. Ali mi smo, kaže, u Sarajevo, u Mažestika. Čudo. Znači, ubavio je družbi, ubavio je vremenje. Bilo je divno, to je zaista, to se moglo nazvati ništa drugo nego ljubav. To su zaista divna prijateljstva, divni provodi, letovanja, zimovanja. Uvijek je, sa Kemom je recimo u društvu uvijek bilo veselo. Kemo je bio pun duha. Mm. Sad te ovdje zaustavi, u roku od 15 minuta ti si dobio informacije izuzetne, tri dobra vica i moraš se... Zbunio bi se da vodiš emisiju i sjetio bi se tog nekog vica. Tako je bio. A prelepo je pevo, taj Belcanto, njegov glas. Umili u koji sam i ja bio zaljubljen i trebalo mi je vremena malo pobegnem od toga. Jer sam negdje pretvorio se u njega. Znaš, njegove pesme sam lepo pevo. Malo te ne kopiranje. Pa jednom su ga prilikom pitali šta misli ko, ko najbolje njegove pesme peva. On kaže, Željko Samarić, mislim da zna više mojih pesama nego ja. Po dobro od mene gipe. Веќе ние при крај времето. Желко, ти ќе ти испратиме секако со подароци. Значи, good nature, ова ни се нашите најубави чаеви. Знаеш, имаме и од витаминка тука подароци. И имаме и Viva Premium. Ова е доста тешко. Viva Premium сокови нека седа тука. Ти посакувам убав концерт на 16-ти да си уживаш ти и сите луѓе што ќе дојдат. Сега ќе отсвириме нешто чисто за крај, јас и ти, еве, да речеме, да продолжиме со традицијата. Па да ја отсвириме... Која грлица да отсвириме? Тоа се тие хитови. Можеме тоа? Да мали мало помогну. Може, може. Ајде, Желјко Самарзич. Ајде. Идемо. Šta si to u meni našla, moja tužna grlice? Što su drumovi za mene, za tebe su ulice? Tebi treba neko snažan, neko jak i siguran, a ne čovek kao ja, od života umoran. Nije tebi noćas mesto u mom hladnom hodniku, da bi došla do mog srca, ne znaš tajnu lozinku. Tebi treba neko snažan, neko jak i siguran, a ne čovek kao ja, a ne čovek kao ja. Navašujem. Za jednu noć kraj mene ti bi dala ceo sve, a ja sve 25. Za jednu noć kraj mene ti bi srušila svoj led, a ja ni onda ne bih imao tvojih 25. Samo si zdravili, gospoda. Hvala. Dobro.